Молитва за роденден. Ти благодарам, вечен Боже, Создателу на сета твар и на времето, што ме удостои по милоста своја да поживеам до овој ден, со кој започнува нова година во мојот живот. Срцето ми е исполнето со синовска благодарност кон Тебе, заради Твоето благоволение кон мене недостојниот. Зашто во Твоите раце е времето и Ти го даруваш на секое Твое разумно создание, заради огромната Твоја љубов и заради спасителната Твоја промисла. Но јас, Господи и Владико на животот мој, често заборавам дека дарот на времето од Тебе доаѓа, за да ја исполнувам во дните на земниот мој живот волјата Твоја, за да го постигнам подобието со кое Ти си го дарувал секој човек, за да принесам плодови на покаяние и со страв да се молам за спасение. И тој дар, како и многуте други благи таланти Твои, неразумно ги трошев, предавајќи им се на суетните грижи и на пагубните задоволства и во мрзливост за секое добро и за моето вечно спасение. Но човеколюбивоста Твоја, добротвору мој, е безгранична. Не лишувај ме од неизглаголивата благост Твоја и продолжи ги дните на животот мој. Запази ме во здравје, благослови ги со плод делата мои. Подари ми сè што ми е навистина потребно и очисти ме. Укрепи ја во моето срце верата во Тебе, за да врвам по патот на спасението и кога ќе биде волјата Твоја, да преминам од времениот во вечниот живот, како наследник на Твоето вечно царство. Зашто Ти, Господи, си рекол: „Ако некој не се роди одозгора, не може да го види Царството Божјо.“ Во денешниов ден на моето рождество, усрдно Те молам, Спасителу мој, благослови го започнувањето на новата година на возраста моја и сите дни на животот мој. И удостој ме со заедничарењето со родените одозгора, од Светиот Твој Божествен Дух. Амин.